Кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ за градоначалник на општина Чешиново-Облешево, Јорданчо Костадинов, образложувајќи ја својата предизборна програма, заедно со кандидатите за советници нагласува дека еден од приоритетите е подобрувањето на инфраструктурата и создавање посовремени услови за живот. Следејќи ги барањата на граѓаните, во обраќањето тој нагласи дека во програмата е зацртана реконструкција на локалните патишта и решавање на безбедноста со мостот на реката Брегалница кај селото Теранци. Оштетувањата на мостот кај село Теранци се видливи. Неопходна е брза санација или изградба на нов мост кај село Теранци. Ова не е само кампања. Ова е наша заедничка борба за иднината на нашата општина. Ние сме луѓе со корени од тука. Луѓе кои ја сакаат оваа земја, секое село и секоја улица. Со мојот тим советници ќе работиме со чесност, со труд и со љубов кон нашето место. Ќе обновиме инфраструктурата, ќе изградиме нови можности за младите, ќе се грижиме за секое семејство и секој граѓанин. Ова е наша должност кон предците што го граделе овој крај и кон децата што ќе го наследат. Во предизборната програма на Костадинов предвидено е асфалтирање на над 20 километри локални патишта, чистење и санирање на одводниот канал што поминува низ повеќе села и изградба на клучка кај селото Соколарци како директна врска со експресниот пат Кочани-Штип. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.